Еден месец ја извршувам функцијата градоначалник на Општина Струмица. Дојдов со силна желба, со визија, со јасен концепт и подготвен за работа. Јас и мојот тим се договоривме и работиме интензивно, транспарентно и отчетно, и во кабинетот, но и на терен. Започнавме да ја реализираме најдобрата верзија за нашата општина како модерна и европска Струмица. Општината е во стабилна состојба. Започнатите проекти интензивно се реализираат. По нашите анализи, но и слушајки ги граѓаните, ги мапиравме реалните потреби и почнавме да проектираме нови проекти. Почитувани граѓани, не чека многу работа, но имам и желба и сила да ја оправдам довербата која што ми ја дадовте. За мене зборот е збор. Затоа мандатот го започнав со неколку лични примери. Работниот ден ми започнува во 7 часот наутро. Со посветена, неуморна работа, ред и дисциплина, почнувајќи од мене, па до последниот вработен во општината, јавните предпријатија, но и училиштата. Се откажав од користење на службеното општинско возило. Се откажав и од службениот телефон, а средствата со отуѓување на возилата ќе бидат наменети за проектот Младински културен центар. Јавно го објавив мојот личен телефонски број. Тоа ќе го направат и директорите на јавните предпријатија и раководителите на секторите во општината и надлежните служби за непосредна комуникација со граѓаните и за побрзо и поефикасно решавање на нивните проблеми и предизвиците со кои тие се соочуваат. Започнавме сериозна градежна офанзива во која втор слој асфалт е ставен на 8 улици со вкупна површина од 11.500 метри квадратни. Се изврши бетонирање на платформата за детското игралиште на улицата Моша Пијаде, познато како Шпики, на која ќе биде поставена нова комбинирана играчка. Градиме игралиште, ново игралиште, кај домот на армијата. Ја интензивиравме реконструкцијата на училиштето во Добрејци и Баници, но и на сите локации каде што течат градежни активности. Им порачав на изведувачите да се почитуваат роковите, во спротивно секако следуваат пенали. Сакаме и ќе имаме општина без диви депони. Воведовме двосменско работење на комуналните инспектори и комуналните редари. Но паралелно ќе работиме, и е најважно да работиме, на подигање на јавната свест, особено кога станува збор за заштита на животната средина. Го подигнавме на повисоко ниво транспарентното и отчетно работење на општината, со враќање на јавните собири на граѓаните во урбаните и местните заедници, секако и буџетскиот форум. Заедно со граѓаните го креираме буџетот за 2022 година. Поради најавите за енергетска криза, ги скративме средствата за новогодишно украсување од 1,5 милиони денари на 400.000 денари, со кои символично би го украсиле само градскиот плоштад. Почитувани граѓани, јас нема да бидам градоначалник затворен во општинскиот кабинет. Сум и ќе бидам присутен помеѓу граѓаните, гостите и пријателите на Струмица за настани од сите области. Нашата Струмица е прекрасно место за живење, со чесно, вредно и посветено работење, сите заедно можеме да ја направиме Струмица уште подобра, поразвиена и помодерна. Благодарам.